Стадион. Емисија за вашата вистина. Сергеј, прво, дали си добар? Редовно прашај. Да, добар сум, одличен. Вие како сте? Се чувате во денешно време, тоа е основно. Да, да, така е, така е. Го слушавте ли до сега вашиот градоначалник? Да, да, слушав, слушав до сега, вклучав. Ве честеше ли за венчавката во црква? Не, не честел уште, не, не честел. Сега на седница во Боранчо, кога ќе се отргнат мерките, тогаш да биде... Тогаш да биде... Да не поминам скромно. Па добро, може со чоколација. Не, сега во четврток имаме седница, па... Онака, али после нормално кој ќе биде по-слободно, по-релаксирано и... Сергеј, каков е односот со градоначалникот? Комуницирате или се гледа дека сте од различни партии и мора секој што нож да видете? Па не, имаме комуникација, особено на седниците на Совет, ги кажуваме своите критики, колку се прифаќаат, колку не се прифаќаат. Сепак, Социјалдемократскиот сојуз општина Центар го има, но зинството и со тоа нормално го има и последниот збор. Има ли прифатено некој ваш предлог, некој ваше барање, предлог, одлука? Не можам да се сетам вака на конкретен пример кога наш предлог или наша критика на оние седници на Советот на Обштина Центар била прифатена. Искрено, вака не можам да се сетам на таква работа, иако има повеќе теми на кои што... Ние како ВМРО ДПМН, они како Социјалдемократски сојуз имаме различни стајалишта и не се согласуваме на крајот на граѓаните да проценат кој бил во право и кој заслужува да има довербата. Што му забележувате најмногу на Богданови? Ето вака, би се осврнал околу неколку работи кои што според мене се главни и се крева најмногу прашина околу работењето на општината, како што е би започнал еве со мораториумот за градба и ревизијата на дуповите која што беше најавена. Имено ветувањето беше дека ќе се воведе мораториум за градба во оние дупови кои што општината ќе ги процени дека се проблематични. Меѓутоа, сведоци сме и ние како советници и сите граѓани општо кои што живеат во Општина Центар, дека во Општина Центар градењето не е сопрено, односно дека се гради. Видливо е за очи. Тој мораториум е лажен. Како? Дека тој мораториум е само флоскула, лажен. Е, па вака, значи, не би сакал никого ниту да обвинам директно, туку само би изразил еве вака на некој начин сомнеш дали можеби мораториумот за градба се спроведува селективно, односно дека не важи за сите, бидејќи имаме и градби кои што во моментов се во самиот процес. Важи за вашите, а не за нашите. Односно во фаза на темел. Така да прашањето би ми било тоа. Исто така околу ревизијата на дуповите. Ако добро се сеќавам, градоначалникот на една седница на Советот на Општина Центар имаше ветување дека ревизијата на дуповите кои што смета дека се проблематични ќе заврши во рок од 6 месеци. Ние тогаш како опозиција предупредивме и сметавме дека тој рок е краток и дека општината нема да има време да го заврши тоа. И за жал, мислам дека испаднавме и во право, бидејќи дуповите се уште не се донесени. А со тоа и длината на квалитетот на функционирањето на животот на граѓаните на Општина Центар се доведува под знак прашалник. Стигна информација и до нас како советничка група дека два детални урбанистички планови во Маџир Мало биле вратени од страна на град Скопје, од страна на Министерството за транспорт и врски. Така да и тоа би сакал да ни одговори градоначалникот што се случува. И за крај би завршил со аерозагадувањето, кое што е проблем долгогодишен во Република Македонија, особено во Скопје и Општина Центар. Така да би прашал дали постојат конкретни планови, анализи, проекции и слично што се случува со загадувањето, дали истото е намалено, откако Социјалдемократскиот сојуз се на власт во Општина Центар, а ова е веќе втор мандат и што се планира во иднина, бидејќи еве само на кратко би потсетил дека ветувањата беа само да се замине ВМРО од власт и загадувањето ќе биде решено. Добро, ај само коментар околу ова во Грачаница. Личен став.
Може и партиски. Личен став, најпрво би сакал да му честитам на градоначалникот и да му посакам среќен брак. Околу локацијата каде е одбрал, не би сакал да коментирам во историски контекст, туку само би спомнал дека сите ние како политичари, како јавни личности, покрај тоа што треба да работиме и да повикуваме на почитување на мерки за разрешување на оваа ковид пандемија, истото треба да го правиме и преку своето лично однесување и преку свој личен пример. Така да само околу тоа би имал вака забелешка, околу историскиот контекст, не би сакал да навлегувам во таа тема. А ве прашав дали биле усвоени ваши предлози? А обратно да го свртам прашањето. Секогаш гласате против или некогаш сте подржале некој предлог, одлука? Нормално. Оно што сме сметале дека представува интерес за сите граѓани и дека е вредно да се поддржи, сме го поддржале на седниците на Совето, а може и да се провери, има безброј одлуки каде што сме гласали за, исто како што има и безброј одлуки каде што сме гласали против или воздржани. Стадион. Емисија за вашата вистина.